Долготрајните и умерените врнежи од дожд во изминатите неколку дена само минимално го покачија нивото на акумулираните количини вода во вештачкото езеро Калиманци. Денешните мерења покажуваат дека браната е на кота 4912 метри, односно има нешто повеќе од 30 милиони кубни метри вода, што е за четири пати помалку од максималниот капацитет од 120 милиони. Во Водостопанство Брегалница велат дека е рано да се прогнозира колку малите количини акумулирана вода ќе влијаат врз промена на планот за наводнување за овогодишната производствена сезона. Дотолку повеќе што во услови на врнежи и доток од 11 метри кубни во секунда, Калиманци регистрира прилив на само 2 милиони кубни метри вода. Иако охрабрувачки е што за едно деноноќе овде се акумулирани близу 1 милион кубни метри вода, прогнозите сепак не се оптимистички. Бидејќи и во такви услови нема време до стартот на наводнителната сезона браната Калиманци целосно да се наполни. Во браната Градче, која нема значење за наводнувањето, дотокот е 500 литри вода во секунда, што овозможува прелив од 4 сантиметри вода кои одат во коритото на Кочанска река. Со цел да се обезбеди амортизационен простор, од оваа мала акумулација се испуштаат додатни количини вода.